Јепа! Во зимскиот период, оџачарите носат среќа и топли домови. А среќата и топлите домови пак носат загадување на воздухот и проблеми со плуќата. Де пукнал! Ама тоа не е важно, нели? Кај нас цела реалност е црна, не пак за плуќата. Последнава недела исклучени 10 пратеници од редовите на ВМРО-ДПМНЕ, некои сами си дале оставка. Не им се занимаваат веќе со политика, имаат некои поинтересни работи. Сакаат луѓето нешто похумано, или е тоа, или пак во ВМРО тешко ја поднесват зимава. Факт дека е така е тоа што им замрзна имотот. Бррр. Е, сега, браќа, ваѓајте од тоа солта од Халкидики. Да се одмрзнат работиве. Можно е и Белата палата да треба да се продаде. Напомена за тие што се заинтересирани. Покрај тоа што се исклучени неколку членови, исклучена е и струја и вода. Знаеш како е? Се немат. Судот замрзна 69 објекти на ВМРО. Он бројчево, 69-че, а? Леле, лежи си сеа од сладоледов. Се молат сите што на времето зедоја субвенции за плетење да плетат џемпери со подолги ракави, пошто дека долга е раката на ВМРО, ќе истудит зимава. Намити.